преданат дека ова јавно обвинител со покажа дека е на вистинскиот пат кон ефикасно справување со криминалот, што спаѓа во негова надлежност, а со цел во полн капацитет да ја покаже истрајност во борбата против криминалот и неправдата, бараме новото парламентарно мнозинство да го избрише, измени или укине членот 22 од Законот за јавно обвинителство, која ќе овозможи ова јавно обвинителство до крај да ги истражи кривичните дела содржани во доставените разговори од незаконски следени комуникации. Следната истрага со работен наслов Требник, која денес ја отвара специјалното јавно обвинителство, како резултат на прислушкувани јавно необјавени разговори, опфаќа основано сомнение за кривично-правни действија на три лица за изградба на три викенд куќи во општина Зеленикова, без да имаат право на таква градба, односно градање без одобрение за градење. Според прибавените докази, меѓу кои и сателитски снимки, вештачење на испите, како и останата документација, овие три викенд куќи биле започнати со градење во 2011 година, а одобрение за градење на испите од Обштината е добиено во 2013 година, кога веќе биле и завршени. Втората истрага која денес ќе ја презентирам, со работен наслов Траекторија, е отворена против 4 службени лица, поранешни високи владени функционери, за кои постои основано сомнение дека во втората половина на 2012 година и во текот на 2013 година презеле повеќе действија со кои во постапката за избор на компанија за изградба на автопатните делници Младиновци Штипи и Кичево Охрид ги искористиле и пречекориле своите овластувања и нанеле штета на буџетот на Република Македонија во износ од најмалку 155 милиони 117 172 евра. И за истиот износ на компанијата изведувач ја овозможиле да се стекне со имотна корист. Последната истрага која денес ќе ја презентирам е истрагата под работен наслов Талир. Станува збор за незаконското финансирање на политичката партија ВМРО ДПМН. Во конкретниот случај, постои основано сомнение дека и покрај тоа што на прво осомничење од како председател на политичката партија му биле добро познати законски ограничувања, сепак, истиот во периодот од 2009 до крајот на 2015 година овозможил финансирање на партијата спротивно на законските одредби. При што, мотивите на прво осомничење биле исклучиво од лична природа, а биле поврзани со зацврстување на неговата политичка моќ и позиција во партијата и во државата, и во обезбедување на целосна контрола над политичката партија. Во рамка на предистражната постапка успеавме да детектираме недвижен имот кој што е купен во име на политичката партија, меѓутоа не се користи за партиски цели. Тоа е лесно утврдливо, значи констатиравме дека на таквите имоти воопшто не се содржани никакви партиски обележија. Некаде имаме имоти кои што се не се објекти, значи имаме и ситуација каде што имаме малтене пасишта или ниви, кои што очигледно е дека не се користат за целите на политичката партија. За кои цели се користат и кој има крајна корист од таквиот имот, ќе биде предмет на утврдување во рамки на истражната постапка. Дали ќе се бара замрзнување на зградата на ВМРО која е предмет на истрага? Да.